В недела, токму пред празникот Петровден, кочанските планинари, членови на планинарскиот спортски клуб Осогово, го организираа 14-тиот по ред традиционален Петровденски планинарски марш. Годинава, за прв пат, маршот ќе се одвива до врвот Китка на Осогово, на надморска височина од 1903 метри. Стартот ќе биде од селото Горна Цера, односно од манастирскиот комплекс Еленец на 1000 метри надморска височина, што се наоѓа на околу 12 километри од Македонска Каменица и до него води асфалтиран пат. Должината на патеката на маршот во еден правец изнесува 7 километри и се стигнува за околу 3 часа. Патеката е целосно маркирана во двата правца и е обележана. Тежината на патеката е средно лесна и на маршот можат да учествуваат влюбеници во планината. За сите учесници на маршот е обезбеден традиционален планинарски ручек во манастирскиот комплекс Еленец, а секој учесник треба да понесе прибор за јадење. Исто така, учесниците самостојно одговараат за својата здравствена и психофизичка состојба, а потребно е со себе да понесат опрема за заштита на телото од сонце и дожд и разгазени обувки. Учеството на маршот треба да се пријави најдоцна до 8 јули заради подобра организација и утврдување на точниот број учесници. Маршот ќе се организира по сите COVID-19 протоколи според препораките на надлежните институции.